Добар ден, почитувани гледачи. Добре дојдовте на овогодинешното 40-то по ред јубилејно издание на Фестивалот на филмска камера „Браќа Манаќи“. Оваа година имаме многу богата програма, меѓутоа, што е битно да ви кажам, дека оваа година специјално од Холивуд, само за вас на црвениот тепих, ќе дојде прочуената филмска ѕвезда, познатиот Леонардо Ди Каприо. Секој момент очекуваме тој да се појави тука, за да земеме едно кратко интервју. Еве го, доаѓа господинот Ди Каприо, сега ќе пробаме да земеме едно кратко интервју. Excuse me, excuse me, Mr. DiCaprio, can you tell me something about Mr. DiCaprio? Mr. DiCaprio, can you tell me some... Мистер... Штета. Почитувани гледачи, еве и сами видовте голема штета. Господинот Леонардо Ди Каприо не сака да даде изјава за ниедна од нашите медиуми, меѓутоа се гледаме во некое наредно издание. Ви благодарам. Е, не даваше 5 дена, ти го зедов чантето, море, енглез. Волшебната маска. Е, шо чанте е ова, без пари, само кредитни картички. Абе, ќе се најде и то, жими таквото. Ајде да оперирам. Некоја странка друга. Еле, денес слаба фреквенција има на луѓе. Особено Леонардо Ди Каприо, што иде во Манаки, човек нема, нема фитли денес. Дај 5 денари. Е, детето! Дај 5 денари, ќе фатам за газ. Ле, ама не почнавме ѓупци од ѓупци да се крадат. Ама дај, ама, дај, дај, застани, дај, милицајци! Дај, милицајци! Чојка, застани, застани, застани. Одма дојде џандаро. Госпоѓо, ајде, слободен, вие. Ајде. Е, тетка Надире, ти си, мори? Леле, на семра малото! Јас сум, леле. Е, сега ќе те кажам на мајка ти дека пиеш тутун и дека пиеш. Ама не те познав, жими се понајмил, жими. Па не ти е Не му кажа на мајка ми. Воспитање, да казниш чичко џандариште. Мор, ќе ти частам гадзоза. Почнавме ѓупци од ѓупци се крадиме толку држава. Ама, тетка Надире, абе гадзоза ќе те частам. Ти бе крадиш? Не бе, тетка Надире, барам 5 денари. А, тетка Надире. Дечко, лична карта? Имам бе. На. Е, мислиш дека ова глумира нешто? Демек, ти си Леонардо Ди Каприо, а? Јас сум бе, ти шо? Шо ми фали? Шо збораш, бе? Почекај. Тука сум, не бегам. Ало, колега, а бо овој бродот Титаник потоне или изгоре?